Дарувајте со срце во нивниот центар. Ова е пораката која денес ја упатија лицата со посебни потреби од Делчево, а како продолжение на иницијативата на Советот на општина Делчево, иницијатива која има за цел донирање средства за ново возило за потребите на дневниот центар во Делчево. За прв пат покренуваме ваква поголема иницијатива за обезбедување на посовремено возило, возило кое што ќе ги задоволи потребите на нашите корисници, бидејќи досегашното возило е во позастарена состојба, истото, значи, веќе не може да се користи. Заради таа потреба, значи, доставивме иницијатива да се обезбеди ново возило кое ќе биде адаптирано, значи, на потребите на нашите корисници. Она што сакам да го потенцирам во овој момент е дека Делчево е време да дарува. Да дарува со срце за децата од дневниот центар, со тоа сите институции, фирми, организации, невладини и поединци ќе ја покажат својата општествена одговорност. За да биде акцијата подигната на повисоко ниво, во истата, освен советниците од двете политички партии, се вклучени и невладините организации. Невладината организација КХАМ од Делчево отвори посебна жиро-сметка, на која освен за возилото може да се донира и за оние лица на кои помошта им е најпотребна. Со отварањето на оваа жиро-сметка ги повикуваме сите хумани луѓе. Знаеме дека живееме во едно сложено социоекономско опкружување, меѓутоа можеме да кажеме дека секој денар ќе отиде на право место. Ги повикуваме сите заинтересирани граѓани кои што се солидарни, кои го почитуваат своето дете и детето на другиот човек, да помогнат во оваа хумана акција која што можеме да кажеме дека ќе биде транспарентна, одржлива и ќе даде видлив продукт од кој ќе има бенефит целата општина Делчево. Денешниот ден воедно беше искористен за организирање новогодишна забава за лицата кои престојуваат во дневниот центар за лица со посебни потреби. Ќе играме тука, ќе се веселиме и ќе славиме Нова година. Инаку, откажувајќи се од еден свој паушал, први во оваа акција се вклучија советниците при Советот на општина Делчево.